Сестро, сестро, и мене нещо притисаков, сестро. Ако ми фали нещо, да пратиме сестра. Тони, нещо си ми блед. Мики. Лошо ми е, лошо. Лошо ти? Лошо ми. Вики, приятеле. Докторка, има ли тука? Има, и. Викинете я. Мики, аз би сакал да ми е лошо цел ден ваква сестра да ми помага, приятел. Само што јас ако паднам сега, ништо нема се случи. Вака, приятеле мој. Ти ако паднеш, ќе се случи цунами у Јапан повторно. Цела среќа што Нирвана ја пееше после Жови Бонжови, оти ако беше обратно, немаше да постигнеш со гласот на кој веќе се пожали. Тоа беше најмалку битно. Битен беше перформансот, битна беше желбата да покажете нешто, а најбитно беше најновото освежување во македонскиот идол Dance Studio Mac Models! Браво, девојки. Голем поздрав до Ани. Браво, Ани. Дефинитивно, Мики, дефинитивно право освежување оваа вечер. Кореографски добро врзано, со завршницата се разбери, иако морам да признам, тие двајца беа повоодушевени од мене. Очите им скочи овака тука, овак им ги собирав. Ама, кјути. Како годе да е, сигурно сум дека која ќе ја погледнеш снимката, од оваа вечер, ти, познавајки те, ќе се најдеш неколку места кои што ич нема да ти се бендисат, ама тоа е воопшто неважно. Бидејќи, Мики, такво задоволство си ми приуштил вечерва, им се качив на глава, мислам. Ја имав тука своја кореографија, а ти си дефинитивно денеска чувствам дека се бориш со нешто во себе или тука, ама како годе да е, ти си, Мики, еден феноменален глас и голем, голем пејач. Да те видам се. Да. Мики, ти точно знаеш што треба да направиш за да не прегориш, тоа го покажа и сега. Твојата рамка е толку точна, што имам чувство дека ова е вежбано многу повеќе од 3-4 дена. Калиоп играше шутка со нас, значи не шутираше и мене и Игор, и морам да ти кажам добро и лежи тоа. Кога би те слушнале, би те земале во бендот кој веќе не постои. Се плашев на вистина како ќе ја изнесеш песнава, заради тоа што се пожали со гласот, но уште еднаш ќе ти заплаудирам. Благодарам. Благодарам. Благодарам.